Министерот за земјоделство денеска ја посети поплавената Пелагонија, констатира дека коритото на реката Црна итно мора да се исчисти во текот на оваа година. Незиниот водостој поради врнежите од дожд и снег сега е повисок за околу 2 метри од прифатената кота, поради што не може да ги прифати водите од одводните канали. Еден дел од земјоделските површини се поплавени поради уништени насипни бедеми од страна на несовесни граѓани. Како влада, како држава, односно како министерство, ќе направиме све што треба да се стори во поглед на санирање преседна ситуацијата и понатаму во соработка со останатите надлежни институции во државата, реков Министерството за транспорт и врски и пресед Дирекцијата за заштита и спасување, да веќе во следниот период се влезе со механизација, како што кажав, на коритото на река Црна и оно што ни е назвал акционен план нормално на 9-тиот канал да се интервенира, со што во иднина би се избегнале овакви случаи. Комисија од Обштините Могила и Новаци, на чии територии се наоѓаат неголими земјоделски површини кои се поплавени, веќе излегле на терен да прават проценка на штетата за да можат земјоделците навреме да се обештетат. Комисијата веќе ни е оформена, таа функционираше и пред тоа. Излезена на терен да ги утврди штетите кои се нанесени на приватниот сектор. Цениме дека околу од 1500 до 2000 хектари се поплавени во приватниот сектор. Ќе извршиме проценка и ќе доставиме до второстепената комисија владата. Проценка наша е дека некаде околу 600 до 700 хектари обработливо земјиште е поплавено во атарите на Могила, Лоздани, Вашерејца, Трновци и Свето Тодори. Меѓутоа, она што е по-алармантно и по-критично е тоа што еден дел од Могила, како населено место, е веќе под вода, значи изборувам и обработливо земјиште, меѓутоа и дел од самото Могила, една четвртина, веќе 2-3 дена се превземат некои активности за прочистување на некои канали. Штетите поради поплавување на неголемата житница во земјава се огромни. Уништување на 100%. Посега пшеница, јачвени, мастерна репа. Исто така од индиректните штети ќе со оваквите поплави ќе има доста плевели, закаснета прихрана, измимање на хранивите материи, што значи штетите ќе бидат огромни. Приоритет за следниот период на Министерството за земјоделство ќе биде побрза трансформација на водостопанство Пелагонија. Информацијата на водостопанскиот сектор во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство се работи врз основа на програмата заедно со Светската банка. Од таму ќе се добијат и средствата со кои што ќе служат како еден почетен капитал за функционирање на сите водостопански предпријатија. Ние, значи, тоа веќе го завршивме во Прилеп, тоа е, значи, Прилепско поле, сега треба во Битола да биде со Пелагониско поле, исто така во Полог, односно со Полошко поле и остануваат уште неколку такви водостопански предпријатија, многу малку, низ Македонија, едно од нив е и Битолското водостопанско предпријатие. Очекувам дека тоа ќе биде многу скоро. Ликвидацијата не зависи само од Министерството, ликвидацијата зависи пред се од судовите. До сега во Пелагониското поле поплавени се околу 10.000 хектари обработливо земјоделско земјиште.